Почитувани, недела неработен ден е уште едно реализирано ветување од страна на владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, кое е во насока на унапредување на работничките права. Рамнотежата помеѓу личниот и професионалниот живот е важна, затоа со законските измени недела е ден за неделен одмор за 92% од работниците. Останатите 8% кои работат во неделите добиваат од 50 до 100% повисоки дневници, а со тоа добиваат и повисоки месечни примања. Преку оваа мерка во буџетот се слеваат 2% повеќе даноци, кои ќе завршат во посебен фонд, од кој ќе се инвестира во изградба на детски градинки. СДСМ останува посветена на грижа за работниците и унапредување на нивниот економски стандард. За само 4 години минималната плата порасна од 6000 на 9000, односно сега истата изнесува 15.200 денари. Преку отворен дијалог со сите засегнати страни, наскоро ќе следува ново зголемување на минималната плата. Како влада, како парламентарно мнозинство, преку конкретни мерки и политики, продолжуваме да ги унапредуваме правата на работниците и да го зајакнуваме економскиот стандард на сите граѓани. Ви благодарам.